ваквите вандалски чинови нема да ме поколебаат и понатаму, како директор на едно од водечките јавни предпријатија, да продолжам да работам со полн капацитет и се во интерес на Прилеп и Прилепчани. Продолжуваме таму каде што застанавме, да го вратиме стариот и препознатлив сјај на градот, да биде градот Прилеп најчист град, да подигнуваме нови паркови, нови зелени површини, воедно до органите на прогонот. Да им порачам да постапат исто онака како што постапувале и за некои функционери и да ги отворат прилепските сајтови и да ги видат заканите кои се упатуваат кон мене во врска со палењето на мојот автомобил. Ова го зборувам затоа што ќе поднесам пријава само за да обезбедам заштита за мене и за моите и за моето семејство. И сакам да им порачам на сторителите на овој гнасен политичко-криминален чин дека не им се плашам, тие може да продолжат со ваквите работи, меѓутоа јас ќе продолжам да работам како што знам и умеам, чесно, поштено и професионално.